Може. Почитувани, согласно со програмата за работа на Советот на Општина Битола за 2016 година, Советот беше должен да ги разгледа и прифати или не завршните сметки на основните и средните училишта во првиот квартал од оваа година. За жал, тоа не се случи, а сведоци сме на продолжено одложување на ставањето на дневен ред на овие точки. Деновиве, после обвиненијата изнесени од страна на СЈО, драматично се зголеми потребата за дискусија за состојбите по овие точки. И тоа на следната редовна седница. Имајќи во предвид дека добар дел од основаните сомненија за сторени кривични дела им се припишуваат на тековни директори на училиштата во Битола. Ние како опозиција нема да дозволиме Советот на Општина Битола да стане заложник на можни криминални постапки на аболицираниот градоначалник и неговите соработници. Господине Талевски, релаксирајте ја Битола и битолчани со вашата оставка. Благодарам.